Hello everybody. Здраво на всички. Ladies and gentlemen. Дами и господа. You are welcome in the youngsters Добре session. Дойдохте. May I remind на сесията за младите, така да се изразам. We will deal about youngsters and growth safety. Ке разговараме за I'm Hajar Baruni from Tunisia. И I'm also the coordinator of the Youth Committee of on PRI and I will begin with my presentation. Председател съм комитетът за младите в ПРИ и ще почнем с моята презентация. So, young people campaign against driving under influence. That's right. Maybe this presentation sounds also too much with the other session, but it's also about youngsters. So, what I will deal about today is a study case of Tunisian action, pilot one, the Tunisian night without accidents. Туниска акция, туниска I would like кампания, to start from here, even with youngsters, to start with the decade. So, this decade which was proclaimed on the United Nations General Assembly in 2010. May I remind also the big issue and the big aim of this decade, and maybe everybody now is very familiarized with this this picture, which shows the potential of the decade of action of road safety in changing direction. And what I want to say about this picture is that even with youngsters, what we have to keep in mind is that when we do nothing, we will follow the red line. So that's to insist on the importance of acting through the head of the decade, even with youngsters. The specific objectives of the decade, reduction of road fatalities by 2020, many objectives, increase funding, strengthen global architecture, increase human capacity, increase national and local prevention efforts using successful experience from others and specifically from youngsters, improve the quality of data at national, regional and global levels, and monitor progress at the national, regional and global level. So even with youngsters, we have to keep in mind all these objectives. When we say decades of action, we think also about tools. We have a tool, we have the action plan, which can help us. Everybody know about the five pillars, and today we will focus on the fourth pillar, safer user behavior. So, how to influence behavior change? That's also our issue with youngsters, specifically when we will speak about drink driving. For that, we have also other tools from WHO, like this good practice on drink and driving book. But we have to keep in mind that there are key behavioral risk factors. So after all, I would like to do a brief overview on the psychological factors linked to our issue. So in the safer user behavior, in this fourth pillar of the decade, we need road users to recognize the key risk factors, which are also non-use of helmet, non-use of seatbelts. But what interests us today is drink and driving. The third point that I underlined here. So this requires changing behavior through what? Through a combination of things, through a combination of education, awareness, and enforcement campaign. So as we said also a lot yesterday, this effective campaign should be based on a good understanding of the complexities of human behavior using the disciplines of social psychology and behavior economics. Very quickly to set up the
the background, the social, psychological model of human behavior we have to keep on mind when we design even action for youngsters, so which is globally built around 3 points: the personal micro factor, dealing about some intrinsic individual factor, for example knowledge, some social meso factors, which are more concerned with how individual relates to each other and influence of other people on their behavior, and also environment macro factors that include both local factors and wider factors. We can see it on the scheme here. To end with this theoretical introduction, I would like to stop on this process. Speaking about behavior doesn't mean also to stay on theory. We can try to design process to act. So this is a five-step process, beginning in identifying behaviors and ending in developing a communications model. Утвърдуване на отнесуванията. This model is maybe when we go on depth we will see that is based on the four E's. Four E's come back again here about behavior change. So E like enable to give information, remove barriers, educate, train, provide. E like engage, community action and co-production, media campaigns, mobilize networks. E like exemplify, so leading by example, demonstration project, promote results. And E like encourage in recognizing and social pressure, league tables, or also to deal about penalties and enforcement. Let's move to action. Let's move to Tunisia with the study case of the night without accident, INUA, in Tunisia. So let's begin by an historical overview of this event. In fact, this event is an European one. It was launched for the first time in Belgium in 1995, and then since 2003 it was extended to other European countries with the support for European Commission. We can say that in 2009, 600 volunteers were present in 200 clubs located in 25 countries in Europe, from Austria to Spain, passing from Finland and France and Germany and Portugal and Italy. In 2012, the innovation was to extend this European network even on the France country on the north of Africa, and especially in Tunisia. So the event took place in 27 member states as well as in Tunisia. So this is some photo of the European night without accidents, and you have the website in which you will find all the descriptive of the event in Europe. Let's come back in Tunisia. Why I thought it was interesting to present this subject today, because we have to know that it was the first time that such kind of campaign was set up in an Arab countries and in African level. I heard yesterday from our friends from Benin that they also come with us in this in this global event and set up their first night without accidents in Benin. So we are very proud of you also, Benin there. So how do we design this campaign? It took place in a nightclub center. Why I would like to be precise about the choice of the place? It's a center in which there's a restaurant, a lounge and a rock bar. Ночен so клуб, it's център, a place this event also we have to mention especially today, because yesterday we have the conference dealing about how the synergy can be made with the work with the local public establishment. We have to know that this action was held by an NGO, Tunisian NGO, l'Association Tunisienne de Prévention Routière, the road prevention from Tunisia, was also in working with a public establishment which helped in giving the breathalyzer for the action. To sum up the event, there were 30 volunteers
among the young drivers forum of ATPR on the field, we targeted 400 youngsters in a 3-in-1 center of clubbing, which located at La Marsa, which is in north suburbs of the capital Tunis. And finally, we had 100 Slouma. Slouma is our designated drivers in Tunisia. 100 drivers, Slouma designated drivers achieved. In that, 52 were tested, and at the end, 100% were safe. So about the volunteers, they were all retroflective vest branded Tunisia with the association, making volunteers to look as a team on the club. Also, to have to give you an idea about the organization, they were selected according to their motivation, availability, but also selected according to their character and how pleased they were to the public. So some photo here to give you an idea of this team of volunteers, young volunteers in Tunisia who worked on the club all the night in this event. How do they animate the event? So five volunteers appointed to each stand. There were four stands, and 10 other volunteers were in mobility around to interact with the public of youngsters, sensitizing specially about the risk of drunk driving with a tool made in Tunisia, which was a disc simulator, which is a tool giving the time you need to come back under 0.5 grams per liter of alcohol on the blood, depending on the sex, the weight, and the number of beer taken. So this is some photo of the animation of the event. Of course, you will find we put posters of the event, but we also used some posters coming from the Common European Campaign, You Play With Fire, which was translated on Arabic and French, because that are the language we are most working in Tunisia. At the common entrance of the club, you find the first stand, the main stand, Slouma, the designated driver. So the concept, what is the philosophy? For those who don't know, the one who drives is the one who does not drink, and each group of young entrants on the club center appoints a person who responsibly chooses not to drink to drive safely his friends later. Why Slouma? Just to make you some remark, Slouma is our Tunisian Sam or Bob, and Slouma is a pun on the Arabic first name Selim for man and Selima for woman, which means safe. So at the common entrance there was this first trend, and Slouma, the designated driver, will wear a bracelet and already win some gifts, and at the end the person has to confirm her sobriety through an alcohol test. He can participate to a draw of lottery and be among the big winners of luxurious gifts offered by our sponsor, and that's one of the points of innovation we made comparing to the European night of accidents, who are not really linked with such kind of motivation, material motivation for youngsters. So you have here some photo of the Slouma in Tunisia who won. So if youngsters accept to be the designated driver, we give them the bracelet, the keychain, and the voucher from our sponsor. 100 bracelets were distributing, and finally at the end, if their breathalyzer gives a negative result, they were safe and they can participate to a draw of lottery to win the big prizes, which were Bridgestone, mug branded Bridgestone, three caps Formula One also, and luxurious Festina watch. So those are also some photos of the stand. The results here, we just give a results about the person we test and some statistic about it. 54% of men and 46% of women among this 100% person tested safe. The winners of big prizes, you see here the luxurious gifts. But the innovation in Tunisia was to add some additional action. In fact, we designed the event as many stands of sensitization
upstream and downstream the heart of the action, which was LUMA, the designated driver, to promote the adoption of this behavior and then, after all, to emphasize it. So, in fact, at the entrance you will find a stand called the corridor. We called it the corridor of death. It's a funny action with the tool Google Fatal Vision, and maybe you can come later and see and try it here. With this Google, the volunteers have to convince people to try the Google and move in the hallway without hitting anything. It's the first step in the sensitization process about drunk driving. It must prepare the field to the stand coming after, the one of Sluma, and in general, youngsters are more receptive after the experience of the Google to be the designated driver. So you have here some photo of the action, the corridor of death. It was just in the entrance of the club. And then, we don't forget that we are in the center club, so we have three parts. On the rock bar, we put another stand, we called it the smart driver, in which we also had volunteers who use another funny tool, who is a distractor match, also this one. What's this distractor match? Sorry. It's a set of awareness on the dangers of distraction, phone, music, while driving in terms of reducing ability to concentrate. And at this also are some photos. And then another inside the bar, stand calling the Zen driver, and this is also in a Tunisian innovation. A young and volunteer physiotherapist will offer to the public her relaxing services to massage the neck for 5 minutes, and that may remind young people through inhabitual action the dangers of driving while tired and while we have lack of sleep. So we see here the Zen stand with our physiotherapist who is voluntarily walking for 5 minutes. For sure, everything was media covered through publication, press, radio, etc. That gives more notoriety, credibility to our association, and also it's easier for us to get volunteers and funds to achieve the aim of the organization. So media coverage, you see the press release went out at the week of the event, and we have also some interviews from youngsters who participate, and we also targeted the radio. Media coverage on social media, for sure, with throughout the Facebook banner, who was created for the event. Everything was on our Facebook page, and all the posters out. What was the impact of the campaign in Tunisia? Curiosity, because many young people questioned about the INWA and the whole process with the bracelets, etc. And that galvanized enthusiasm for the issue amongst ATPR youngsters volunteer, which is also important thing we have to work on. And that galvanized enthusiasm for the issue amongst governments, agency also of road safety, who are partners and nationally recognized as one of the most creative, innovative young awareness campaign. So to conclude, this synergic work targeting youngsters has objective increasing awareness and influencing positive public behaviors in the area of drink driving and distracted driving. It was also an example of how we can profit from some regional campaigns in a local scale, including some combinations, adaptations and innovations on the action process, which should match more with the environment specificities and then achieve the goal. We don't forget to conclude that one of our role in the NGO is to implement an action plan, but also at the beginning to justify the need to act, so we are acting as catalysts. And thank you for attention. So thank you, Mrs. Baruni, and then we can pass to the second presentation. She comes from Italy. She's called Antida Aversa, and she will speak about a new generation of driving schools. Новата генерация на училища за возачи. Thank you. Good morning. Ви благодарам. Добро утро. Моята презентация е за проект за автобуски клуб на Италия, наменет за млади возачи. И како што знаете, младите возачи
се е голем проблем in целият свет. About 140 young people age 15-30 were involved in the European Union over the decade 2001-2010 and the causes of this problem is especially related with inexperience and age and a major challenge remains to implementing appropriate control measures and dealing with this за спречување на of the high level risk that young drivers face on the road should be a fundamental aspect of any initiative aiming at improving the safety. So governments must take the fight against road deaths among young people a priority if they want to reach the national targets, the United Nations ambitious goal of a decade of action for the safety and the European Union 2020 targets. This is the situation in Italy in 2012. You can see in the diagram the distribution of deaths and injuries by age group and as you can see the age group 2024 and 30-34 reached the highest levels of deaths and injuries. In 2012, 78,249 young drivers aged 18-29 were involved in road accidents, and 61% of these young drivers were responsible for the accidents. In the same year, 35,400 young car drivers aged 18-25 were involved in the accidents and 52% of these young drivers had injuries and 157 was killed on the road. This is a very serious accident that happened in Italy in the past. Five young people aged 19-21 were involved in the accident and the consequence of the accident was three deaths and two serious injuries. So the Automobile Club of Italy is always promoted initiative to disseminate the culture of road safety, especially addressed to young drivers, and the aim is to increase awareness of the risk on the road and to correct wrong behavior. So in 2009 we talked about a project. The name of the project is Ready to Go. And the aim of the project is to create a network of driving schools scattered all over the country aimed at offering high quality level of education, driving education, using advanced methodology and technologies. So the aim of the project is to build more conscious driver and more a responsible citizen, and so to reduce accidents and the consequence economic and social cost of accidents. The Ready to Go school offers many advantages for learners because we have a traditional educational driving system that is quite poor, old-fashioned, and this new generation of driving school is unique within the field of Italian driving schools thanks to its innovative methods. So the methods include some theoretical lessons like the traditional one, but we also give more information to complement the program established by the Ministry of Transport, because it's not enough to know the meaning of traffic sign, but we also give information how is the consequence of accident, we try to let learners the importance of safe driving, defensive driving, eco driving, and so on. We have also some...
There is also a special section with driving simulator that precedes the practical lesson. And this is a very... And this gives the possibility to learn us to practice before to drive on the road. And after we have some practical lesson, give also the possibility to learn us to do some specific exercise in some area equipped by the automobile club of Archie in the road close to traffic, where a learner can do some exercise like to try the emergency brake. Can use ABS or replace tire or install snow chain or try how is the stop distance connect with different speed. Another important advantage for learners is to connect to an initiative that we promote this year. The name of this new initiative is 1,500 Young Drivers Ambassadors of Road Safety. And this initiative is addressed to drivers that obtain driving license with ready-to-go driving school. So this year, 1,500 drivers can attend a free course in a road safety center of Archie near to Rome. And after this course, they became ambassador of road safety to disseminate the value of responsibility and responsibility while they are driving among their family, their friends, and the respect of highway codes. This is another important tool that we use in our method. It's the driving simulator, and is unique in the field of driving school in Italy. And this instrument is very appreciated by the students and give them the possibility to learn in safety condition the drive, the correct driving techniques, and also to learn the automatic gesture that every motorist learns with experience, and so give them the possibility when they have the first practical lesson to pay greater attention on the road. At the end of this section with the simulator, the learner can see a report that gives him information about all the violations committed and how much points from the license I would like to show a brief video with some imaging that give you the idea of our methods of learning. За нашата методология за учение. Ако може да го пуштите видеото брой 1. These are our theoretical lessons. Ова се нашите теоретски предавања. Темите кои што ги опфаќаме. Tons of tire. Also use some video. Исто така користиме одредено анимирано видео. Thank you.
This is the Archie Road Safety Center near Archie, Rome. Центърът за безбедност се обрекя близко до Рим. These are the practical models in a модули area во опремениот дел кој што е блиску до местото кај што се обраќаат. Ова е да кажеме ефектите на возењето под дејство на алкохол. Okay, this is the network. Ова е мрежата на училишта Скрнзапајање. Како се можете видите од картата на Италија, овие училишта покрива скоро целиот регион во Италија. Имаме 154 оперативни училишта и уште 177 кои што се уште не се оперативни, меѓутоа веќе имаме договор со нив да се приклучат во мрежата. 300,000 млади луѓе се обучени во овие училишта и ние опремивме около 350 тест области за возење и организираме и промовираме околу 400 промотивни настани. Веќе зборував за оваа иницијатива да дадам одредени заклучоци. Од 2010 година Ready to go favorably, and 98% would recommend it to friends. So we hope that our driving school ready to go join with our new initiative 1,500 young drivers ambassadors of road safety will contribute to improve road safety in Italy. Кон унапредувањето на безбедноста на сообраќајот во Италија. Okay, I have finished my presentation. I would like to leave you with a very short video concerning again our methods. Да ви пуштам уште едно кратко видео поврзано со нашите методи.
бъде. Thank you, Antidia. Thank you for after this funny, благодарам после ова интересно и информативно. I think that we are ready to go to the next presentation. На наредната презентация. So after the new innovative methods of learning, which was presented, we will still speak about how to obtain driving license, especially with the age of 16, the experiences and results in Republic of Macedonia. To speak about that, please welcome Mr. Mile Dimitrovski. Ќе зборува за тоа господинот Миле Димитровски. This is the presentation about drivers obtaining driving license at the age of 16. За млади возачи кои што добиваат возачка дозвола на 16 годишна возраст. Минатата година владата донесе одлука да стави во законот дека младите луѓе на възраст од 16 години може да добијат возачка дозвола. Така да, you know that I presented somewhere. Ние направивме студија која што беше презентирана и беше интересно да се види што ние сметаме за тоа како совет, што владата смета за тоа, а што оние кои што ќе станат идни возачи сметаат за тоа. И студијата се однесува на овие три работи. Ова е за Македонија, ги видовте овие патишта во Македонија, поминавте по нив кога доаѓавте овде во хотелот. И ова е почетокот на проектот млади возачи со 16 годишна возраст. На почетокот направивме студија на предностите и неповолностите на оваа одлука, каде што младите луѓе на 16 годишна возраст може да добијат возачка дозвола. Предлогот беше да се направи тим кој што ќе оцени одлуката од етички, медицински, безбедносен, осигурителен и други аспекти преку компаративна анализа
анализа с другите земји широк светот и компаративна анализа со земјите на Европската унија. Овој тим ги анализираше сите прашања во однос на добивање на возачка дозвола на 16 годишна возраст. Советот креираше анкета со 30 прашања и 10.000 средношколци. Одговорите беа одбрани, анализирани, презентирани во диаграми табели. Советот ја следеше со стојбата и извештајот на бројот на баратели, однесување на младите луѓе со 16 годишна возраст и нивното учество во сообраќајни несреќи. Овој документ може да служи како добра основа за намалување на возрастната граница за добивање на возачка дозвола. Прво беше етичкиот аспект. Дали е во ред, дали е етички соодветно да им дадете шанса да имаат возачка дозвола на 16 годишна возраст? Дали се тие доволно зрели? И така натаму, не постои оправдана етичка одлука дали да се обучат возачите на 16 годишна возраст или да се чека додека не наполнат 18 години. Постои аргумент во прилог и на двете насоки. Искуството со користење на моделот покажува дека обучувањето на 16 годишњаците ги прават поодговорни, ги прават да се однесуваат поетички и го подобруваат нивното однесување. Медицински аспекти и покрај тоа адолесцентите се изложени на преземање на непотребни ризици и се повеќе несреќи предизвикани страна на адолесценти вклучуваат непотребни ризици. На меѓународни ниво, оние на возраст поголема до 18 годишна и години имаат повеќе одговорности се сметаат за возрастни луѓе, испод оваа возраст се сметаат за малолетни, односно деца. И покрај тоа, во многу земји, правото за возење на моторно возило се дава на различна возраст. Аспекти од кривичното право, според кривичниот законник во Република Македонија, адолесцент, значи постар малолетник, е граѓанин кој што има 16 повеќе години, меѓутоа помалку од 18 години, постар малолетник може да биде гонет или да биде казнет со инструктивни образовни мерки или со други алтернативни мерки. Сам дел од прашањата и одговорите кои што ги ставивме во нашиот прашалник, прво беше дали сте доволно возрастни да возите моторно возило на 16 години. И одговорите 62% кажа да, 37% кажа не. Ова дистрибуција на одговори покажува голем потенцијал на младите лица од средни училишта да го зголемат правното возење на моторни возила. Оваа дистрибуција оди во насока на регулативата за добивање на возачки дозволи на 16 годишна возраст. EU directions. The directions of EU for насоките на Европската унија за добивање возачка дозвола може лесно да се следат со тоа што ќе им се овозможи испит на 16,5 или 16 години 9 месеци и ефективната дозвола да добијат 16 годишна возраст. Ова е препорака од земите членки до 2016 година, која што оди во насока на стекнување со возрачка дозвола по ниска возраст. Ова е сеофатна анализа на нашиот совет дека малолетниците се чувствуваат посигурни да возат 16 годишна возраст, а не се чувствуваат толку сигурни на 16 годишна возраст. Направивме мала свота анализа за силни страни, исполнување на условите на тинејџерите да добијат ефективна возачка дозвола е во ред. Зголемување на довербата помеѓу децата и родителите, зголемување на одговорността на родителите на своите деца, подобра безбедност на сообраќајот на патиштата, слаби страни, повисоки притисоци од децата на своите родители да им дадат право да возат, можност за неодговорно однесување на младите возачи, having no sign that the vehicle is used from minor, немање на знаци дека малолетник управува со возилото и притисок на тест центрите да брзаат со постапките.
закани, можна негативно влияние в съобраке, за пропущение, занемарувание на училищните обръзки на младите други, допълнително сголемуване на социалните разлики помежду учениците, користение на дозволата за возене, когато е забрането по текот на нощта, осигурување и други потешкоти, кои се поврзани со малолетниците. Ова е графички приказ на своята анализа. 60% силни страни, 40% слаби страни, 65% можности и 35% закани. И токму затоа велиме дека луѓето на 17 годишна возраст се позрели за да добијат возачка дозвола, 16 е премала возачка дозвола. Исто така, to have something that will put on the vehicle and to show побаравме нешто да се постави на возилото кое што ќе означи дека овој возач е под 18 годишна возраст, кој што ќе му обрне вниманието на другите возачи да бидат повнимателни, бидејќи ќе знаат дека со возилото управува помлад возач. Што се однесува до нашиот закон, they could get the driver license. First is that they дури и да ја добијат дозволата, прв услов е да имаат 16 години, да има лична карта, да бидат физички и ментални способни да го користат моторното возило, да завршиле, да се запишат во средно училиште, да добиле дозвола од своите родители и психологот во училиштето да подпишал дозвола. Поради ова, само 20 луѓе годишно добиле дозвола на ваков начин за една година, само 20 млади луѓе добиле conditions. Ги исполнили овие услови за добивање на дозвола. Conclusion, to ease up the recognition of young drivers and provoke attention, the law should consider using fluorescent sign младите возачи да се користи некој знак на возилата за првите две години стекнување искуство. Обучување на младите треба да се направи со повисок број на теоретски предавање и 30% повеќе практична обука. Тоа би било се за мојата презентација. Благодарам. Thank you, Mr. Mile, to have give us an idea about this controversial subject. Благодарам, што ни дадовте една ваква представа за other countries, ова тема, and then we spend in Macedonia speaking about road transport sector and road safety with Frosina Čarapić from Amerit. Frosina Čarapić од Amerit. Добар ден на сите. Доаѓам од Македонското Сдружение на транспортни компании Македонија Собраке Америт, која помеѓу своите други активности има и свој центар за обука во кој се обучуваат професионални возачи на комерцијални возила и менаџери на транспортни компании и акредитирана од страна на Академијата на Меѓународната унија за патен транспорт ИРУ со седиште во Женева. Денес со нашата презентација ќе дадеме усврт на патната безбедност од еден поинаков аспект, именно од аспект на обука на транспорт на професионалните возачи како начин за зголемување на патната безбедност. Кога зборуваме за патниот транспорт, мора да споменеме дека тој е дел од крвотокот на европската економија и испорачува стоки и превезува патници на брз, ефикасен, флексибилен и економичен начин. Тој е витален дел од економскиот витален сектор од европската економија, бидејќи вработува околу 5 милиони луѓе и учествува со 2% во бруто домашниот производ. Исто така, патниот транспорт е и инструмент за заживување на порастот со тоа што ќе ја зголемува конкурентноста и ќе отвара и ќе креира нови работни места.
Целите и политиката на Европската унија во поглед на транспортот се содржани во Белата книга за транспорт, која помеѓу останатите цели предвидува и обезбедување на мобилност и проток на се по-густите и по-фреквентни патни мрежи, значително намалување на бројот на сообраќајни несреќи со смртни последици, намалување на количината на јаглерод диоксид и останатите загадувачи во патниот транспорт со цел да се заштити околината и да се намали влијанието врз климатските промени и секако да се намали употребата на фосилните горива. Како е ова поврзано со декадата на Обединети нации за активности за патна безбедност? Во 2011-та Обединети нации ја отпочнаа декадата на активности за патна безбедност, чија главна и генерална цел е да се спасат 5 милиони животи до 2020-та година. Ова започнувањето на со оваа декада на активности на Обединетите нации беше поттикната од застрасувачката бројка на 1.240.000 луѓе кои секоја година гинат на патиштата ширум светот, а уште позастрашувачки е фактот што 59% од вкупните загинати лица на патиштата сочинуваат популација на луѓе од меѓу 15 и 44 години. Освен овој факт, вчера слушнавме и од презентацијата на представниците од Светската здравствена организација, дадо уште некои други факти поврзани со глобалната патна безбедност, именно дека 92% од смртните случаи во сообраќајните несреќи настануваат во ниско развиените и средно развиените земји, дека најчесто страдаат, оние кои најчесто страдаат во сообраќајните несреќи се ранливите групи на учесници во сообраќајот, како што се пешаците, велосипедистите и возачите на мотоцикли. Понатаму дека контролата на брзината може да придонесе за значително намалување на сообраќајните на повредите во сообраќајните несреќи и се проценува дека со само 5% намалување на просечната брзина со која возиме може да доведе до намалување на бројот на сообраќајни несреќи за дури до 30%. Сите веќе претходно слушнавме и сме свесни дека управувањето со возило под дејство на алкохол значително го зголемува ризикот од сообраќајни несреќи. Носењето на соодветна заштитна кацига, заштитен шлем, може да го намали ризикот од смрт, од смртност при сообраќајните несреќи за дури 40%, а со употребата на задолжителните безбедносни ремени може да го намали ризикот од смртни последици во сообраќајните несреќи за дури 40 до 65%. Кога зборуваме за патната безбедност и за главните причини кои што придонесуваат за случување на овие сообраќајни несреќи, во истражувањата кои што беа спроведени на сообраќајни несреќи во кои биле вклучени комерцијални возила, значи автобуси и камиони, покажаа дека дури 85% од настанатите сообраќајни несреќи биле како последица на човечка грешка, значи човечкиот фактор бил причина за нивен настанок, додека останатите причини имаат само некој мал удел, мал процент во тоа, техничката неисправност на возилото, инфраструктурните и временските услови. Значи зборуваме за сообраќајни несреќи во кои се вклучени комерцијални возила. При тоа треба да се напомене дека од овие 85% во кој што човечкиот фактор бил причинител на сообраќајната несреќа, 75% биле причинети од страна на други учесници во сообраќајот, а не од страна на возачите на комерцијални возила. Во случаите кога човекот е главен фактор, односно човечката грешка е главен предизвикувач на сообраќајната несреќа, исто така има различни видови на грешки кои што ги прави човекот за да дојде до тие сообраќајни несреќи. Знаеме неприлагодената брзина, несоодветното менување на коловозните ленти или претекнувањето, неодржувањето на соодветно растојање помеѓу возилата, но не смееме да го заборавиме и заморот како причинител на за сообраќајните несреќи.
Заморот предизвикува намалување на концентрацијата и будноста на возачите. Се смета дека во само 2 часа возење времето на реакција кај возачите се зголемува од 1 на 2 секунди. Кога се заморни возачите, нивното видно поле е заматено и не стануваат, значи возачите се понеподготвени за да проценат брзината и движењето на останатите учесници во сообраќајот. Од сето тоа што го кажавме, разбирливо е дека властите се загрижени за овој неприфатливо висок број на сообраќајни несреќи со фатални последици и со повреди кои што се случуваат на патиштата. Додолго повеќе што сето тоа има големо негативно влијание врз популацијата, врз економијата и во врз целото општество. Затоа може да кажеме дека патната безбедност е врвен приоритет на индустријата за патен транспорт, затоа што секоја сообраќајна несреќа е премногу и не треба да се случи. Како кој еден од начините за да се коригира човечкиот фактор е професионалната обука на сите оние кои што се вклучени во патниот транспорт, затоа што видовме од претходните слайдови дека сепак човечкиот фактор останува најголема и главна причина за случување на сообраќајните несреќи. За да се справи со овие предизвици, Европската унија имплементира различни директиви, меѓу кои директивата за задолжителна обука на професионалните возачи, како почетна обука, така и задолжителна периодична обука на секој 5 години. А како е ситуацијата во Југоисточна Европа? Фактите велат дека Европската унија е главен трговски партнер на земјите од Југоисточна Европа, дека индустријата за патен транспорт представува повеќе од 10% од бруто домашниот производ и дека сите земји од Југоисточна Европа имаат приоритет да станат дел од Европската унија. На тој начин би добиле пристап до пазарот, европскиот пазар на транспортни услуги, би дошло до признавање на професионалната квалификација на професионалните возачи и ќе дојде до целосно согласување со легислативата на Европската унија. Кои се бенефициите од обуката за зголемување на патната безбедност? Значи, како може добро обучените возачи да придонесат за да се зголеми патната безбедност? Тоа ќе го сторат со тоа што ќе имплементираат правила за часовите за возење и одмор, ќе имплементираат рационално и еко возење и ќе антиципираат во сообраќајот, односно ќе ги предвидуваат ситуациите кои што може да се случат додека возат. Ќе ги почитуваат сообраќајните знаци, ограничувања и забрани, ќе бидат свесни за нивното психичко, за влијанието на нивната ментална и физичка состојба додека се зад воланот, ќе бидат свесни за тоа колку е важно товарот кој што го превезуваат да биде соодветно натоварен и обезбеден и ќе знаат како да дадат соодветна прва помош и како да реагираат во случај на сообраќајни несреќи или во други итни случаи. Како заклучок, во духот на декадата на Обединетите нации за активности за патна безбедност, ние како дел од индустријата за патен транспорт мора да направиме се што можеме за да ја зголемиме таа свесност за обуката на професионалците во патниот транспорт и да се признае улогата на која таа обука ја има за патната безбедност. За да се постигне тоа, потребна е целосна усогласеност и имплементација на европските регулативи, а фокусот да се стави токму на обуката на професионалните возачи. Дозволете ми на крај да завршам со тоа што ќе го цитирам големиот Нелсон Мандела, кој кажа: образованието е најмоќното оружје кое што можеме да го искористиме за да го смениме светот. Тоа е се за мојата презентација. Би сакала на крај само да споменам, а во контекст на улогата на локалната самоуправа,
во зголемување на безбедноста на сообраќајот на патиштата. Да ја споменам наградата која што токму градот Скопје ја доби минатата година. Наградата беше доделена од страна на Меѓународната унија за патен транспортиру и Басворлд. Тоа беше наградата градски трофеј која што градот Скопје ја доби како признание на активната политика и на нивниот допринос во употребата на колективниот патнички транспорт. Ви благодарам. Thank you, Frosina. Благодарам, Фросина. On those beautiful words of Madiba. Тие прекрасни зборови од Мадиба. Better world, based on more secure, more safe world. Тоа дека подобар свет е побезбеден свет, а сега to Mr. Stavrisky. Даваме збор на господин Stavrisky. Stavrisky is from the Republic Road Safety Council of Macedonia and he will speak about the role of municipality road safety council on the improvement of road safety on local level. Општинските совети за безбедност на патиштата и подобрувањето на безбедността на патиштата на локално ниво. Улогата на локалната заедница во безбедноста на сообраќајот на патиштата е прашање на кое што ние во Република Македонија посветуваме многу внимание. Ова е регулирано со Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, каде што децидно се пропишани и прашањата со кои што треба да се занимаваат како републичкиот, така и општинските совети за безбедност на сообраќајот на патиштата. Значи, во овој закон стапи на сила во 2007 година, каде што општинските совети ги формираат единиците на локалната самоуправа, односно општините. Важно е да напоменам дека во предходниот период, пред 2007 година, таа улога за формирање на тие општински совети беше доделена со предходниот закон на Републичкиот совет за безбедност на сообраќај на патиште. Тоа значи државното тело со одлука ги формираше во општините општинските совети кои што требаше да функционираат, кои што требаше да ги вршат работите пропишани со закон во делот на безбедноста, превенцијата и во делот на подигнувањето на јавната свест. Значи, ова го кажувам како предходно сознание, зошто и дојдовме до новото решение. Во предходното решение испадна дека голем дел од општинските совети, кои што беа формирани од Државниот совет, се поставија во улога над локалната самоуправа и многу малци комуницираа со локалната самоуправа, бидејќи средствата и финансиите ги добиваа од нас, односно од Државниот совет за безбедност на сообраќај на патишта. Од кога се увиде дека нема добра соработка помеѓу тие општински совети заедно со локалната самоуправа, дека во тој период тие совети ги работеа само проектите и кампањите кои што беа на државно ниво предвидени и финансирани и нема никакви други активности. За да го смениме тоа, во 2007, како што реков, го смениме законот и донесовме одлука да локалната самоуправа, односно по предлог на градоначалникот на локалната самоуправа, да се формира Обштинскиот совет. Градоначалникот дава предлог до нас како Државен совет, каде што ние исто така кажуваме дека имаме и препораки, одредени препораки, кои лица све треба да бидат и членови на тој општински совет. Препораки за составот на општинските совети, значи бараме да се млади и стручни лица. Задолжително еден член да е од полициски службеник за безбедност на сообраќајот на патиштата, односно од сообраќајната полиција. Еден наставник од основното училиште кој што предава на техничко образование, односно и делот го води од делот за образованието, за сообраќајното техничко образование. Представници од одделенијата за комунални работи, од автошколите, осигурителните компании, автомотодруштва. Значи, може да биде и советник на локалната самоуправа, меѓутоа советниците нека си ги бркаат своите работи, а ние викаме овде ни се потребни стручни, професионални лица кои што знаат и можат да дадат придонес секој од свој аспект.
нормално и потребно да има доволно жени во тој состав на Обштинскиот совет. Во минатото, односно што сега и како сега тоа функционира. Во моментот имаме формирано околу 35 општински совети, не ние, единиците на локалните самоуправа општините имаат формирано околу 35 општински совети, а во Република Македонија имаме преку 80 општини. Голем дел од тие општински совети работат и имаат силна поддршка од градоначелниците. Меѓутоа, добар дел не се формирани или тие што се формирани немаат доволно силна и јасна поддршка од градоначелниците во делот на поддршка на нивните активности кои што ги планираат. Поддршката, меѓу друго, се гледа и во делот на финансирањето на активностите, на планираните активности на општинските совети. Значи, Без планирање и на буџет за активностите на ниво на општинските совети, не ќе можеме да очекуваме поголеми активности во наредниот период. Прашањето на општинските совети исто така е важно од аспект на соработката со републичкиот совет, а тоа е преку заеднички програмски активности, преку реализација на терен на планираните нивни активности и кофинансирањето на активностите од страна на Републичкиот совет. Ние викаме да, сите оние кампањи, активности што се на државно ниво, ние ќе ги помогнеме, вие ќе ги реализирате доле и за тоа ќе бидат планирани средства. Меѓутоа, истото тоа треба да го кажат и општините, односно градоначелниците, да даат силна поддршка за останатите поддршки. Соработката на проекти. Соработката на општинските совети со други субјекти, нормално, ставена е овдека, прво е полициската станица за безбедност на сообраќај на патишта. Значи, важно е секоја општина во Република Македонија да знае на нејзината територија во текот на годината колку сообраќајни несреќи се случени, колку има загинати, колку има повредени, на кое место тоа се случува, дали се тоа црни точки, дали има одговорност општината или за комунален развој што е, или за одржување на патиштата од локално ниво, дали е тоа на локално ниво, дали е тоа дали е тука и вината и одговорноста на градоначалникот, колку он превземал обврски за да ги надмени овие состојби, или е тоа на патиштата, на државните патишта, каде што треба државата да ги отстрани тие причини. Значи, има многу прашања кои што ги има локалната самоуправа и која што треба во иднина да посвети поголемо внимание. Меѓутоа, јас повеќе уште би додал во контекст на денешната тема, улогата на младите. Факт е дека ние сите заеднички, и општинските, и републичкиот, и значи сите структури водиме многу грижа за едукацијата на младите. Почнувајќи од предучилишно образование, децата ги едуцираме, разговараме, а ние како Републички совет ги оспособуваме наставничките и одегувателките за да можат они на најпластичен начин да им пренесат тоа што треба да го знаат од најмали нозе. За таа цел ние изготвивме и сообраќаен буквар, тоа е видео, ТВ видео кое што ги зборува, кое што на разбирлив начин за децата од прво предучилишно и прво и второ одделение, каде што на најпластичен начин се опишани сите ситуации кои што они треба да знаат за својата возраст, на што треба да внимаваат и како тие треба да реагираат. Значи, почнуваме од прво предучилишно, во прво, во второ одделение, потоа со повозрастната група. Исто така работиме од до четврто одделение, се има планирани часови кои што се превземаат, но за жал тие часови не се во редовниот термин, односно не се редовни часови, туку тие часови се до осмо одделение се изборни часови кои што самите наставници по ПТО ги планираат и ги одржуваат. Вложивме напори заедно со Сдружението на наставниците да тие часови бидат
станат задолжителни и дадовме програма на Министерството за образование, кажавме кои теми во кое отделение треба да се обработуваат со децата и како треба, колку сериозно треба да се пристапи во овој дел. Сега за сега се уште не се поставени на таа основа, сега се уште се по однос на воншколски активности, каде што заедно со наставниците од ПТО, заедно со професорите се обидуваме да дојдеме најблиску што можеме до свеста на децата и да ги едуцираме. Ние често викаме во советот, можда некој дете ако не знае некој историски датум нема да биде толку страшно, меѓутоа ако не знае сообраќаен знак, а да помине сообраќаено правило и да помине на црвено, тоа дете знае и може да го изгуби животот. Затоа е многу важна улогата на општинските совети, многу е важна улогата на градоначалниците и ние сакаме фактички и еве денеска и од овој собир и понатака да дадиме силен поттик на државата и на сите институции, посебно на градоначалниците, да посветат поголемо внимание, повеќе време, повеќе енергија и поголема желба за да успееме да ги намалиме, да го намалиме бројот на жртвите во сообраќајот, особено за децата кои што за жал ги имаме. Дали се директни учесници или се совозачи во возилата и така натака, меѓутоа се уште за жал ги имаме како жртви, а едно од целите на нашата национална стратегија за безбедност на сообраќај на патишта беше нула деца жртви во сообраќајот. Таа цел и понатака ќе остане и во втората стратегија. Тоа ни е високо поставена цел, меѓутоа тоа е обврска која што мора да ги мотивира сите во државата за да вложат максимум напори во делот на тамошна едукација на децата во унапредување на безбедноста на сообраќајот. Благодарам. Thank you, Mr. Stavrisky. Благодарам, господине Ставриски. So we begin. Значи. We will pass now to. Сега преминуваме. Little bit more technologies. Малку. With. Повторно во технологската област. With Mr. Хаджеб Абдалла. Господин Хаджеб Абдалла. Which will present us Dakia to speak about issues of safety in local community. Кој што ќе говори за прашања поврзани со безбедност во локалните самоуправи. Bonjour. Je m'appelle Jacques Abdella. Je suis un peu l'innovateur. Јас сум на некој начин иноватор на овој производ кој што ќе ви го представам овде. Значи производот се вика Dakia. Се однесува на користењето на координација на GPS. Позиционирањето на координацијата на GPS-от. Le GPS il est très très accurate que qu'on va GPS е едно средство кое што е многу прецизно. Можеме да имаме доста прецизни податоци. Je vais vous présenter, je vais parler un peu de значи, ке зборувам за системот, l'intelligence du système, за интелигентниот систем, за референците, праксата и ке дадам заклучок на крајот. Овде гледате фотографија на прототипот кој што го создадовме и кој што го тестиравме. J'ai aussi on a fait des tests et des démonstrations. Направивме тестови и демонстрации со доста прецизно позиционирање дури до 1 сантиметар. Го искористивме во светот на спортот и тоа беше почеток. Тоа беше дел од почетоците на овој проект. On a des références comme имаме референции од типот FIFA ou Azuri. Во Цирих,
pour l'utilisation dans le monde sportif. Ça coriste un nouveau instrument pour le goal line technology, le ballon a passé la ligne de but, oui ou non. Значи, за да се определи дали на пример топката я поминала, я поминала линията на голот или не. Тест пour Мисто така направивме демо тестове. Dans les entraînements des тренирањето на футболери. Comme vous voyez, le Racing Genki, клубот од Бриш, кој што беа дел од ова. Во светот на индустријата имаме една мултинационална компанија, која што се вика Sarens, Белгија, dans le bâtiment, и која што работи во доменот на крадежништвото. Значи, тука го употребивме за создавање на дигалки, понатаму го искористивме во холандските железници за да добиеме статистики во однос на нивните стоки кои што ги пренесуваат. А понатаму имавме powerboat racing, односно создадовме еден хронометар каде што користевме податоци од GPS. Comme j'ai dit pour le FIFA, on peut utiliser le système dans le ballon pour voir si, la топката, ligne, si la, le ballon a passé la ligne de but, oui топката, ou non, les coups de pied, понатаму, les vitesses moyennes ударите во топката, брзината, les distances du ballon, l'occupation du ballon от, et du joueur топката, et autres analyses. И играчот, односно футболерот и други анализи. И après ça on a finalement développé un niveau procédé pour les joueurs de foot. Развивме ниво за футболерите кој што возможува да се добијат многу пошироки информации, како на пример алармирање во однос на важните фази на играта, значи кога топката е во аут, кога имаме грешка со рака, понатаму мерењето на срцевиот ритам, на стресот или на напорите, понатаму еден вид дефрагментација на напорите, скокови, паркури, различните дистанции кои што се поминати и други анализи. Како што беше кажано, ова е не екзостивна листа на елементи. Овде имате еден диаграм на нашата фирма, нашата компанија. Овој систем беше одобрен во Мароко. On vient ici sur les petits côtés de pour les je m'excuse. Ici on peut utiliser le nous donner de système dans les franchissements des lignes. Во како што спомнав при преминувањето на линијата, да се измени, да се измери дистанцата меѓу две точки, надминувањето на брзината, да се пресмета средната и максималната брзина. Compter les analyses de l'occupation des routes. Понатаму да се изброи, да се анализира зафатеноста на патиштата, автопатите, паркинзите, понатаму батерините, без да имаме проблем на гужва на патиштата. Понатаму автоматско раководење, управување со сообраќајот за да се регулираат семафорите кога имате застој во сообраќајот. И сето тоа без да се допре до приватниот живот. Значи, бидејќи кога зборуваме за GPS, имаме впечаток дека сме контролирани, дека сме следени, меѓутоа овој систем не го прави тоа. Le péage automatique. Доколку имате автоматска патарина, например? On dessine un zone virtuelle parce que оцртува една виртуелна зона. Le système d'informatique. Со овој информатички систем. И кога една кола ќе помине во оваа зона, бидејќи имаме акседе о детали, може да измериме кога таа кола пристапува до патарината. Исто така, со овој систем може да се определат сите измами на состојбите на записниците, плаќањето на даноците,
и така натаму. On peut plus faire fraude dans не можеме повеќе да правиме измами во однос на бројот на шасија на возилата. Атестацијон де контрол техник фродулез. Потврдите за техничка контрола. Enfin aussi des paiements des taxes des. Исто така имаме крај на плаќањето на оние винјети, даноци кои што се плаќаат за возилата. Понатаму имаме синхронизација на податоците и можеме да знаеме дали едно возило било осигурано или не. Vous avez les dépassements des. Понатаму исто така може да се констатира поминувањето на црвено светло на семафор, имаме контрола на времето на возење и на одмарање и сите казни ќе бидат без разлика дали се виртуелни или автоматски. Ќе може да се констатираат. И веќе нема да имаме шофери кои што хаотично ќе возат и ќе имаме нула толеранција за такви возачи. Ce système est consisté avec deux plateformes. On a la plateforme. Има две платформи. Една платформа за следење. Pour la ministère des transports. За министерството за транспорт. Значи на мене тоа за министерството за транспорт и друга платформа која што ќе може да се користи од страна на луѓето со плаќање на одредена предплата. Дали ќе биде тоа поединци или компанији и ќе видиме како ќе може да се анализираат, например, сите дистанции кои што биле поминати. Pour les paiements des taxes, des vignettes, ça значи, како што спомнав, плаќањето на данокот за возилата од една до друга земја или од министерството до министерство може да се врши на дополнување на оваа винјета или на овој данок што се плаќа. Во однос на осигурувањето го користиме отприлика истиот систем. Pour les attestations des contrôles techniques, si une véhicule n'est pas accédé au centre de contrôle, on ne pourra pas avoir une formule légitime. Nema da ima zakonska formula, odnosno toa ke se konstatira isto tako. Pour les numéros de châssis, on intervient avec возилата, que la module a aussi un numéro électronique. On appelle број. Ça avec l'IME qu'il y a dans le boîtier. On a trois numéros qui sont pas identiques. Un contrôle. Значи, вршиме контрола. Extra que on peut pas avoir. Дополнителна контрола со тоа што нема веќе да има измами во однос на овие броеви. Ова е она што се однесува до поминувањето на црвено светло на семафор. Овде, во овој случај, ќе добиваме податоци од GPS-от. Ici aussi le trafic de contrôle de kilomètres. Бројачот на километри, значи нема повеќе да може да биде враќан назад, односно понатаму да може да се продаде возилото со помалку поминати километри. Значи откако ќе надминете 200.000 километри, нема да може да го вратите назад до 50.000 за да го препродадете. Тоа веќе нема да биде можно. Le contrôle de temps. Понатаму контрола на времето на возење и на одмор за професионалните возачи. Системот ќе интервенира со дигитални податоци. Pour les accidents. Што се однесува до несреќите?
имаме исто така податоци, тоа ќе ги добиваме совршено, кои што ќе ни служат како реплей, односно повторно емитување на несреќата, кои што ќе бидат складирани во одредено куќиште или на сервер, за да се види како несреќата се случила. Значи, тоа се нарекува еден виртуелен реплей. Овде, например, може да се види како се случила некоја несреќа. Понатаму ќе ги добиеме сите податоци. On voit comment les données sont captées et on peut les revoir en replay avec toutes les secondes qu'on a reçu un file de données, on peut les voir sur le map. Et tout ça va être présenté sur une carte. Ceci, on peut plus faire des déclarations. Овде пак во овој случај нема повеќе да даваме изјави за несреќи кои што не се случиле. Puisque il y a des pays qu'on peut faire des осигурителните компании, бидејќи има земји каде што има законодавство во однос на тоа, значи во однос на несреќи кои што не се случиле, меѓутоа сепак се поднесуваат извештаи за да се добие надоместо од осигурителната компанија. On a aussi des délits de fuite parmi des beaucoup d'accidents. Имаме ситуации, односно кривични дела каде што има бегство по несреќа. Тоа веќе нема да биде можно бидејќи ќе ги добиваме податоците со датум и време за да видиме што се случило. И ceci avec la fiabilité à presque 100%. Значи имаме веродостојност која што е скоро 100%, бидејќи се должи на прецизните податоци на GPS-от. Avec toutes ces données là, со сите овие податоци кои што ги добиваме од овој систем, може да се определат и другите функции, односно другите детали кои што се однесуваат на сите патници на во јавниот транспорт. Условите на патиштата може да се определат штетите на нашите патишта. Бидејќи ќе добиеме des données très sophistiquées. Доста софистицирани податоци. И ќе знаеме дали имало голомразица или пак други ситуации на патиштата. Понатаму ќе имаме анализа во реално време во однос на состојбата, користењето, казните, несреќата и така натаму. On a aussi pour nos données de route secondaire. Во рамките на овие секундарни податоци во однос на патиштата, ќе знаеме што било направено за да се подигне безбедноста на сообраќајот. Значи можеме да добиеме една низа на податоци во однос на тие штети на патиштата за да може да се осовременат понатаму да се работи на тие ситуации. Доколку имаме други патишта кои што се помалку користени, исто така ќе бидат достапни преку овој GPS систем. Ça c'est pour une démonstration pour une démonstration на еден технички преглед во Мароко.
qu'on peut voir les véhicules qui sont passés. Може да видим возила кои што поминале тој ден на преглед. И ont reçu aussi leurs documents. И кои што ќе има документација во однос на тој преглед. Ici un véhicule qui a. Овде имаме едно возило кое што претекнало возило и имаме забележано и изголемена брзина, односно надмината брзина. Јас ви се заблагодарувам за вашето внимание. Доколку имате прашања, може да ми ги поставите. Large amount of information about e-safety and for those maybe who are feeling themselves a little bit lost. Mr. Muhammad was postponed to today because he had some technical problem with his presentation yesterday. So we are finishing the Series of presentation we had. We begin with the presentation of such a peer-to-peer communication work of youngsters in Tunisia, and then we moved to the innovative methodology of learning, and then we spoke about training to come back to the important role of municipalities and public organizations in the improvement of road safety among youngsters too. And maybe this last presentation can remind us also how youngsters are keen in new technologies and innovative tools, even that leads us to think about e-safety, especially for young drivers. Now, we had, in fact, a last presentation which was supposed to be presented by Mr. Kukabovski, who was not present yet, but I think that I have this chance to be on this chair now, and just to, I'm sure that you will agree with me that it's an occasion for us to thank Mr. Kukabovski, who was the organizer of the impressive simulation we saw on the morning. So even in his absence, may we thank him for this organization of simulation. And then I think that we can, we have also, we are at time first, and we have the time to open a little bit discussion, or if you have some questions to one of the speakers, feel free and you are welcome to ask it. Тогаш слободно можете сега да ги поставите. There's the microphone. Don't speak everybody at the same time, please. Немојте да зборувате сите во исто време. So, does anybody дали некој би сакал нешто, да праша, да коментира? Не. Okay, so. Во ред. I don't. Yes. No more discussion. No more comment. Even if there's a lot of things to say. More of that about youngsters. Немаме коментари, немаме дискусија, иако има многу да се зборува за младите, активизмот на младите, младите како жртви во сообраќајќа. Така да ќе го почекаме ли господинот Кочубовски да дојде или? But do we know if дали знаеме? We have a big potential chance that he will come either. Дали знаеме дека ќе дојде? Either we can close also the session. Или пак можеме да затвориме сесијата. Okay, so may I also profit for this of дали this можам да ја time to да го искористам ова време да дадам одредени информации за организацијата. You are informed that the сакам да ви информирам дека книгата со абстракти сега е достапна на outside. Пулто за регистрација во ходникот надвор, поминете и земете еден примерок. Мислам дека имаме и CD-а
со абстракти. The book of abstracts on CDs. Значи имаме и електронска верзия на книгата на абстракти на CD. Можете исто така да си вземете надвор. So if anybody have something to add or to comment or question for someone, I think that we can liberate you. Ако нема никој ништо да додаде да коментира, тогаш мислам дека можеме да ве ослободиме. Thank you for your attending. Ви благодарам за вашето присуство. On the afternoon. И се надам дека ќе се видиме ова попладне повторно. Ручекот е во 2 часот.